Во Кавадарци во културата се случи мјузикл. Нешто што е многу ретко, меѓутоа добро кога го имаме. Детски ама мјузикл, нешто што е убаво за публиката, особено за децата. И тоа убаво стокмена музичка вечер, која ја овозможи екипата од различни изведувачи, актери, музичари и балетани. Се работи за детскиот мјузикл Приказна за земјата музикалија на авторот Силвана Чулева Атанасова, докажан музичар, мајстор на флејта, професор по музика во музичкото училиште во Македонија и на меѓународната сцена, докажана во сериозната музика и изведбата на популарни дела. Во салата на Домот на културата Иван Мазов Климе Кавадарци атмосферата како што ретко може да се види, тивка, убава и со спонтани аплаузи. Внимателно се следат песните и игрите направени токму за музикалија, која комплетно ја адаптира и режира актерот Александар Малинков. Кореографијата на мјузиклот е на Билјана Грозданова. Претставата е во продукција на Домот на културата Иван Мазов Климе. Младите актери добро се снајдоа на сцената, а раскажувањето на приказната за кралството или за земјата музикалија која се одвиваше на сцената ја воведуваше публиката во суштината на играта, која беше едноставна и ја правеше речиси вистинска. По премиерата, оваа претстава ќе ја видат сите ученици од основните училишта во општинава.